почитуван претседателе. Имајќи во предвид фактот како го клекнавте народот на колена, како што видовме од вчера по маркетите какви слики затекнавме, жалосни, без брашно, без зејтин, без земјоделски производи, луѓето се спремаат за кризна состојба затоа што ниту веруваат во вас, ниту имаат доверба во вашата работа, а многу набрзо после оваа политика ќе останеме и без земјоделски производи. И токму затоа предлагам точката број 8, Предлог закон за измени и дополнување на Законот за земјоделство и рурален развој по скратена постапка, поднесен од Даниела Колева, Љубица Спасова, Драгица Ѓаволчанова, Костадинова Марија, Бедри Фазли, Лолита Ристова, Берат Ајдари, Хусни Исмаили, Мирослав Јовановиќ, Панчо Минов, ќе молам, претседателе, Диме Велковски, Боби Мојсовски, Ман Костовски, Марија Кочовска и Сафие Садики, наместо точка број 8 да биде точка број 4. Затоа што, како што напоменав, ќе имаме многу брзо проблем со она што не очекува. Гледате дека цените на основните земјоделски производи се многу покачени, имаме патлиџани по 140, краставици по 260 и така натаму. Меѓу другото, во овој закон сакаме да интервенираме, ние го поддржуваме ова, меѓутоа сакаме да интервенираме и сакаме да го прошириме опфатот на поголем број на земјоделци, затоа што со веќе постоечкиот имате предвидено да има зелена нафта за градинари, односно за луѓе кои што одгледуваат зеленчук, краставици и патлиџани од 5 декари па нагоре. Меѓутоа, ние сакаме да ја намалиме оваа површина на одгледување на зеленчуци, за да имаме поголем опфат и исто така сакаме да ги вметнеме и тутунопроизводителите, затоа што и тие се едни од силата на земјоделието кои што носат многу приходи. Ви благодарам. Пропозиција. Предлогот